ние бевме многу посветени во тој дел. Дајте клубови, дајте, ај да се рашириме. Сега некако тоа, да речам, ни опадна. Концентрирани сме повеќе на репрезентацијата. Не ми требаат 100 деца. Едно ми треба. Или две. Дај ми две. Не ми кажувај ти колку имаш рекреативци. Да. Дај ми две, што ќе ги носиш у Париз и ќе земат медала и ќе го развијат македонското знаме. И ти кога ќе се вратиш у Македонија ќе кажеш: "Да, ја бев на Гран При, земав, или бев на Европско, земав трето, второ, прво. Бев на Балканско, земав 10 медали, три, два, пет медали." Не ми кажувај ти на Водно у сабота со кого ќе одиш. Затоа што ние можеме сега да отидеме у сабота на Водно, ќе се собереме ние, џиу-џицу, идеме кондиционо, нели така? Сега, кој може тука тебе да ти води? Ти можеш да одиш 10 години на Водно секој викенд, дај ги резултатите вака на ливче, па ја немам. Па како ти, што, џабе одиш на Водно? Да. Значи, он ти вика: "Дај ми ти мене, не ми каже 100 души имаш. Ја имам 80. Ја имам 70." Па, сега, добро, дај Боже, ти си, значи, добар педагог. Си ги тргнал тие деца од улица. Да, ама тоа е друга една гранка. Да.